Здраво, живо поздрав од ресторант Куманово СПА, емисија за Куманово. Данас имаме еднога стварно интересантнога госта од Скопје. Па по сви проценки вика Кумановци дека он е најболи падобранец или падобранка во историја на овој спорт у наш град, кој има стварно богато традиција. А данеска наши ваш гост е господја Стоја Спасовска. Стоја, здраво живо, како сте? Добро, ме гостим кај вас. Одамна сте искочиле од Куманово, не живите туи, меѓутоа имате овдека убави Спомени, да. Затоа што овдека сте родени, туи сте пораснале. Па еве на почеток да ни кажете куде сте родени у Куманово, кој дел? Не во Куманово. Или у некој село сте родени? Во село Стрезовце, тоа е Кумановско. Добро. Татко ми е од Стрезовце, мајка ми е од Ругинце, ако сте го слушнале. И до 6 години сум била во Стрезовце. Мислам основно школа, тама завршив. После татко ми ме даде во Куманово мене сама, а они останава уште у село. Не татко ми одеше по терен. Работеше на железници на Југославија. Да, Значи, во југославенски железници. И мене ме даде кај една баба, уште се сеќавам, се вика Вела. Тука бев кај неизе и завршив осмо деление. Во Браќа Миладиновци, школата. Во школа, Браќа Миладиновци. Да, Браќа Миладиновци. Кажи ми, ти си малку живеа у село. Малку 6 години, али најубав момент. Што памтиш од тој период? Што памтам? Памтам природа, река, бавчи, сме оделе таму да береме сливи. Имав дедо, не знам како да кажам, многу убави моменти се сеќавам на тоа. Она вршење на жито, берење пченка, лупење на пченка и тие такви работи, али мала сум била. Сега да кажа дека ваш татко и мајка су работале интензивно и у поле и у земјоделие. Мајка ми да, а татко ми во служба, нонстоп бил во по терен. Да. Значи, ама после тоа почна да не води и нас. Кај оди он, не води и нас. Значи, ние со него. Така да сме биле прво се градеше пруга за Бугарија. Бевме сместени во Зубовце, едно село, не знам дали го знаете, Зубовце, Кумановско, да. Зубовце. Таму седевме едно лето. После се роди таа сестра ми што почина, Рада. Она дојде да се роди во истото село, кај што сме сите родени. Значи, татко ми не донесе, се роди сестра ми. Она е 8 години помала од мене. И, значи, јас тогаш сум била во Куманово на школа. На училиште. Колку сте биле ви деца укупно во фамилија? 4. 4. Брат ми, јас, Данче и Радмила. Ево да ги кажемо сега по старост, ти си најстара? Најстара сум јас, 42. Брат ми 47, сестра ми Радмила 50, а сестра ми Даница 52. Данче е 52. Да, 52. По кој сега, чијато, они ga знае у Куманово, вика Стојка, он е бија врховски и правар, Да, добар мајстор, па да. после успешен е стопанственик, своја фирма има, еден од бољи мајстори историја на Куманово, збориме за праварство и за метални конструкции. Да, метална конструкција, да. Исто и ваша сестра Данче работала Во Куба? Во Куба, да. Сега кажи ми, мене ме интересира твои родители какви су биле татко и мајка? Строги, правични? Душа. Правични. Нормално, ако не бил таков, немаше да ме прати на школување. Тоа време беше проблем. Например, имаше многу деца што останати незавршено осмоделение. А он ме прати во Куманово да седам кај жена, за да можам да учам. После осмолетката се запиша во гимназија и таму си завршив. И таму почна подобранството мое од гимназија прва година или втора, така некако. Кажи ми како беше у основна школа, памтиш ли нешто? Основно? Да. Памтам, татко ми беше војник и колку пати, прво во војната, нели јас сум во војна родена. Да. Во село не памтам ништо, само знам дека татко ми и мене како мало дете и мајка ми ги пратил кај брат неизин во Ругинце. И тие моменти малку постара кога бев, исто таму не праќаше, сме оделе на гости, многу убави моменти кај Вујко ми сме поминале.
не знам што да кажам. И таму, уствари, моето основно образование било нешто во Стрезовце, нешто во Ругинце, нешто во Зубовце, така да најпосле во Стрезовце. Значи, на 3 места сум учела до 4-то оделение. Фактички ти си од малецки ноге, од најмал период, си почнала да се пробиваш само во живот. Па точно, бев сама додека бевме во Куманово, кога ме остави татко ми. Он по терен оди, а мајка ми остана у село. После тоа, одењето по тие негови работни места не однесе во Србија, во Мајдан Пек рудник се правеше и пруга за до рудникот, и татко ми беше на железница и бевме во едно село, Бродица се вика, кај Кучево. Место Кучево во Србија, Хомонски планини. Таму сте живеале кратко време. Па кратко време, кај оди он, да, идете и ви. Да, после тоа ќе кажам како е. И таму исто беше убаво. Ја не знам кој бе 5-то или 6-то оделение бев. А Данче беше бебе. И многу убаво место е. И имаше многу капени во планината и сме оделе на берење капини. Така. И во еден момент да наберам капини, подигнав рака горе, а со нога стапнав змија. Така да ме касна змија. Отровна змија. Да. И татко ми ме носеше на грб од планината до доле кај што сме сместени. Ме спаси тој он, ги повика лекарите, ми стави инекции, така да после 1-3 месеци месо ми отпаѓаше од ногата, кај што ме каснала. Ама се спасив. Да, така, веројатно змија била поскок или шарка. Тие отровни змии, да. Отровна, како не. Да. И лекарите ме прашуваа, немој, ќе ти ставиме сега против отров, немој да не е змија. И како изгледаше, викам, не знам, ја тргнав ногата, она се откачи и си помина, си отиде. И тогаш поверува и ми стави инекции, али од тогаш имам проблеми со ногата. Зашто беше многу отечена, татко ми скинал мајца, врзувал, за да не дојде отровот горе. И вика, лекарите вика, немој да се плашите, ова ќе и помине, прво ќе видите отечена нога, ма немој да се плашите. Оно што е интересантно да ни каже тоа, ја кажа дека од мали ноги се пробивала само живот и кога си дошло у Куманово. Па татко ме од тука не остави. Да, било ли ти е тешко? Било си дете, викала си дали ќе се снајду, кога ќе се снајду, али имала си подршка и од родители и од тие што се чувале. Да. Татко ми со мајка ми најде еден стан во Куманово и не остави сите тука, и мајка ми ја донесе во градот. Сите живеевме под кирија, после тоа направи куќа, пошто беше на железничка Куманово, железничка станица Куманово. Таму прво во една барака седевме, сите комплет, после направи куќа во кај Циглана. Он се остави од таму од работа и се запосли во Циглана као пословоđа и тука направи куќа и тука подолго време живеевме. Иначе во гимназија кога одев, живеевме на Ново Куманово, така се викаше железничката станица Ново Куманово. Али оно што е интересантно, ваша генерација и тие генерација се ураснале у, да кажу, релативно сиромаштију. Пуно деца, мора да се прерани фамилија, не е имало, да кажу, богат избор на едење, што има, тој се еде. Па не знам што ќе ми направи мајка ми, што ќе купи татко ми, тоа сме јаделе. Се сеќавам, ќе закола овца, тоа време немаше фрижидери, ќе стави во буре со сол и после тоа прави мајка ми јадење. Значи сме имале, за јадење не сме трпеле, не можам да речам горе е умрен, ќе речева лаже. Татко ми се грижел за нас, значи за сите. И сестри ми завршија школа. Брат ми едино малку, он занает. Отиде на занает, не, Данче заврши економско, Рада исто економско, работеше у МОМА. Да, тоа е продавница за стоковна МОМА, да. Стоковна куќа. Али она рано ни почина на 56 години, така да мажот ми исто на 56 години почина. Така тука прво мајка ми 91 и тие ми се стресни проблеми во животот. Фактички твои родители и татко и мајка на сви се ви дале некој насок у живот. Да. И ви сте веројатно многу благодарни за тоа. Да, како не. Мајка ми беше душа човек. Не можам да кажам ништо лошо за нејза. И татко ми исто се грижеше да направи, да има куќа, па една, па друга правеше. Таа, мислам дека живее сега с нами на Боби жената со децата, живее тука, а брат ми се прежени, отиде во Рајкова куќа. Добро.
се кажи ми, ти се запишуваш у гимназија Гоце Делчев. Така. Да, Гоце Делчев. Фактички на некој начин од тој почиња твоја, да Да, кажу, огромна да. љубов према Да. падобранство. Еве ја овдека имам еден записам нашија. Ово е од 1 јануар 62 година, каде што за Стојко пишува Ачковски. Еве го овој запис. И овдека многу интересантно е наведено. 58 годину дошле на џитепе 4 ученички, меѓу кои си била и ти. И као кој сака да се занимава с падобранство. Не, во гимназија не прашува, па имаше обука прво. Да. Обука на падобранство, не на аеродром да сум отишла па да ме земат, не. Добро. Него во гимназијата дојде од аероклубот кој сака да се учлени. И за падобранство и ја на 16 години, 17, што можам, ете сакав. Имав храброст да го направам тоа и имавме теоретска обука, значи прво теоретска, и кога завршивме теоретска обука, кој ни беше наставник, сега не се сеќавам, мислам Кипровски Бранко се викаше. Кипевски загина, Бранко, така нешто. загина јадниот. И после тоа практични скокови. Тогаш на аеродром сме одели и сме скокале прво од авион по 2. Тој авион, прво пилотот седи, па падобранецот позади него. И може би имало страф, ама не знам, треба да врата има, како што седиш, треба да прескокнеш преку вратата, има педали доле за одење на авионот и врзан си со јаже. Значи, не идеш самостојно. Овдека пишува од чланак од 62 година, ти кажуваш, прашујевте, дека си многу си се воскитувала на оние авиони од кога си ги гледала. Па добро, ние куќата Новокуманово испода џитепе. Да, и ти си тоа се гледала, гледа ти? таму, да. И ете за тоа, може би желба било и последно време дури јас бев наставник на падобранци, следни падобранци. Дури мене ме ставија да им предавам теорија. И за тоа време, додека во аероклубот, одевме на скокови, тренинзи. Одевме во разни места. Во Скопје, во Струмица, во вчера кажува. Оно што е интересантно, тој што пишува, ти си прва на џитепе од тие, прво си кажала, ја ќе рипам. Овие други као три биле малку Па не поплашливи. знам, ја не се сеќам баш на тие моменти толку. И те прашале каков е бие скок и ти си одговорила, па добро, не е страшно и Да, и они си после ги пробила мраз. Да. Па нема. Кога ќе скокнеш, падобранот се отвара автоматски со јаже. Да. Ја влече рачката и се отвара. И скокаш од 1000 метри или не знам од колку скокавме, сега не се сеќавам. Ти рече 600 метри, ама... Овдека пишува 400, па 800 Ама по 1000. малку е 400, не сме од 400. Може така е напишано, да. Да. И едно 4-5 скока со јаже, додека да се навикнеш на таква работа, и после тоа слободни паѓања, слободно скокање. Значи нема јаже. Тогаш скокавме или од по 2 или авион Јункерс. Тоа е патнички авион од војната уште. Значи остана туку во Македонија и од него повеќе падобранци ќе се собереме и ќе скокаме. Викат некој страв. Стравот е, сега да кажам од ова време, од ова дистанца, дека е додека седиш под пуна опрема и внатре нормално, секој нормален човек ќе чувствува страв што ќе биде со него. Да, голема висина. Да, голема висина. Значи стравот е тука. Кога ќе дојдеш до врата, еден по еден да искачаат, се пушташ доле, се шириш, броиш до 21, 22, 23, се фаќаш за рачка, отвараш падобран и веќе слобода. Убавина. Поштала си негде на 18 години или на 16 во падобранство. Што сте викале родители? Викали сте тоа е немој. Да, има многу страф има, затоа што со падобранот може да паднеш било, еве као сега ветер има, те носи и колку пати во полето, кај Ново Куманово што има на река, нели, и поле со пченки, со едно друго. Обрани пченки, ќе паднеш таму, ќе се закачиш на дрво. И на дрво сум се закачувала. Како не се треселе јадни. Да, било се е. треселе. Било е стресно за нив. Ама што ќе прават?
волја. Татко ми не ми вика немој. Значи не ми кажале немој. Неверојатно дека пишува ти си до 20 години веќе имала преку 1000 скока. Да. Во Струмица, например, збориме за ова паѓање, во Струмица од 5000 метри скокавме и ме однесе на оние планини. Таму на грчка граница паднавме, па доваѓа да не зимаат и така. Значи доживлеи какви биле, тоа е неверојатно, убаво. И од 5000 метри најповеќе сум скокала. Можам да го опишам, ако некој не знае, на 5000 метри, ако се фатиш за железо, раката ти се лепи одма се замрзнува. Значи горе многу е ладно. Да, и голема струја. Да. И тогаш идеме на слободни скокови, значи падобранот го отвараш на 1000 метри. Скокаш од 5, слободен скок, правиш тие разни екзибиции. Да. Сега, ова е стварно ретка ситуација да се збори за овакво нешто. Што е пресудно у подобранство на твои години? Психологија или самоувереност? Не можам да одредам. И психологија е, и волја, и самоувереност. Не сум се плашела. Сум гледала пред мои очи да настрадувале, мислам, погинувале падобранци. Јас сум пак продолжувала да скокам, додека еднаш не ми се случи и на мене тоа. Да. Затоа ќе кажем нешто покасно. Сега, овдека председник на клуб ЕТГ бие Ачковски, Слободан, на аероклуб Аре Божинов. Човек кој е многу работаја за развој на... И за цело вазкопловство на Македонија, он главен беше. И многу се трудија да овој спорт у Куманово има резултати и успејае. Кажи ми, у тој време, кога си ти почнувала 60 години, мало ли интерес кога млади луѓе за падобранство? Имаше доста, да. Имаше доста падобранци, едреличари, значи на обука. И заедно идеме на аеродром, они летат, ние скокаме и така. Имаше интерес, не знам сега како е. После мене имаше доста долго време, не знам кога е ова прекинато, појма не. Сега, у тој време ти кога си била најактивна, отприлike да не кажеш колку имаат чланови у аероклуб. Била е голема бројка. Да. Падобранци, ја не знам, со нив што сум скокала, биле полно, али поактивни биле едно десетина, да речеме. Нада Ицева беше првак на Македонија, додека не се отвори првенство на Македонија во Куманово, на џитепе беше. Тогаш јас освоив прво место, она стана втора. Тогаш го имам освоено прво место во Македонија. Али ти си у Куманово до ден денеска најболја, неприкосновена. Па даде, да, и по резултати, и по овие сите пишани документи, jer да имаш над 1000 скока не е мала работа. Да. Се спремавме за светско првенство. Да. Затоа отидовме во Порторош да скокаме на вода, зашто не знам, таму имало дисциплини кои на вода треба да скокаш. Ама ја отидов од Куманово и право Загреб и Порторош. А овие прво требало обуката да се врши во Загреб. И после од Порторош се врати во Загреб и скокавме, се спремавме за светско првенство и мене тоа случката ми се случи. Што не ми се отвори падобрано. А кажи ми, у Куманово те луѓе многу знаат дека си, еве ја пред да го направим интервју, вика Стојка ли ќе дојде Стојка Падобранка. А твое правилно име е Стоја. Али у Куманово те вика Стојка си. Актуелна сум била во Куманово, ама луѓето не ме разбирале. Они мислеле сосема некоја друга работа, дека одам по скокање, вака, онака, све на најлошо. Значи не сваќале дека сум храбра, дека скокам, него знаеш како е малограѓанштина, некој пат прави лоши работи. Благодарејќи на сите тие твои добри резултати, ти добиваш минује спортист на Куманово 61 годину. Еве овдека нов пишан документ. Заслужено признание. Да. Меѓу 10 Колку ти беше драго тоа признание кога го зема? Па ми беше драго. Ме повика во аероклубот или не знам на кое место беше кај што ни ги уручија признанијата. И имаше полно луѓе, убаво ми беше нормално. И сега го чувам тоа такво, ама не го донесо со мене. Да, еве га пишан документ, Стоја Спасовски, ти овдека исто кажуваш дека си многу среќна. Ево дека една карикатура ти каде си тој со овој. Да кажеме овој прилику покрај тебе награде кои се добиле Миле Димитриевски гимнастичар, Миле Фирц, Мице Ивановски кошаркарски работник,
Љубица Цветковска, буба професорка, Ненад Димичар коментар и други. И Да, меѓу 10 е најдобри, јас бев. Тој така е било да. тега традиција, Да. 10 величанствени су 10 изаберани, величанства. jer да добиеш признање од тој време стварно е било големо богатство. Друго Како не е не? имало. Сега да ни кажеш малку и за тој случку. Имало си многу добри моменти, али имало една И лош. непријатна случка. Како се тој деси? И во Смолетка бев активен спортист. Значи не сум мирувала ни една минута. Во Шупли камен, се сеќавам, имавме 10 бој такмичење, значи 10 дисциплини во кои освои прво место. Дојде од сите градови од Македонија, во Шупли камен беше, зашто има терен за гаѓање, за качување по рит, за качување по јаже. И многу тогаш добив прво место на 10 бој, а бев многу активна во Соколана. Во Соколана сите справи биле, што да ти кажам. Ти си вежбала Соколано гимнастика? О, да. И на вратило, Кој ти бие и на тренер? разбој, и скокање преку јарец, и све што е можно, и играње ракомет. Кој ти бие тренер у Соколано гимнастика? Па не се сеќавам. Тега су биле Скакла, Гоце Здравковски, Дајле. Па не се сеќавам на нив, само јас знам дека сум уживала тогаш. И у ракомет имало добра екипа Да, Куманово. добра екипа има и одев. Значи, со спорт сум се занимавала и по трчање, и во 10 бојот има и трчање на 100 метри, на 200, значи. Сум била активна многу. Опиши ни тега каква е била Соколана. Многу убаво активно место, имаше и игранки одеа таму и Да. значи спортисти полна сала. Што можам да кажам, се најубаво. После ми беше криво, ја дека бев во Скопје, ми беше криво дека се запусти. Да, еве А зошто и се како? се реновира. Вратена е на град Куманово Соколана и ќе се реновира. Фактички тоа е една историја на спорт. Многу и на убаво, забава у наш град. Ја и- од Ново Куманово сум доваѓала тука да пешки, немало автобуси како сега што има. Сега да ни објасни за тој случку непријатно што се десила за повреду што си го имала. Па беше на 1000 метри. Значи од 1000 метри беше скокањето Куде? во Загреб. Во Загреб, добро. Излетав од авионот и нормално се фатив за рачката, повлеков и падобранот надоле почна да оди. Не се крена. Значи, дали поради пакување, дали нешто се случи, имаше само некои крушки. Сега, како да објаснам, во свилата. Како крушки направени и паѓам со поголема брзина. И овие одоздола ги гледам ја горе, како што паѓам надоле, ги гледам со платно трчат да ме пречекат. И самата си викам, значи ја не мислам на смрт, уопште не помислив дека ќе умрам. Значи храбро, викам овие се луди, божем ќе ме стигнат. Јас сум далеку во полето, а они од оваму трчат да ме пречекат на платно. И не ме стигна и јас си тресна во земја, како удрив со нозе, среќа тие крушки што биле, значи право сум паднала и ми страдала кичма. И вториот пршлен ми е компресија, значи смачкан. Сега да не кажам по српски. Тоа беше 63 август. 13 август. Тоа го памтам. Добро. Морам да го памтам. Дојдоа и Аки Ибраимовски беше наставник и возеше авион. Бог да го прости и него, и тој е починат. Тој беше Торбеш ли, како ги вика, Аки Ибраимовски. И рече, ја изгубивме стоја. Само тоа го слушнав. Дотрча Нада Ицева, сите дотрчава. Ја викам, не ми е ништо. Они подигнаа свилот, не ми е ништо. И ме дигнаа, пуштете ме, можам да одам. 2-3 корака направи, осетив бол. Нада Ицева ме зема во брза помош, одма дојде, ме качива во него, она во скуп глава ми стави, ме однесе во болница во Загреб. Во Ребро ли беше, кај така некако. Ребро, чувена болница. Да, чувена болница. И кога ме снимаа на рентген, лекарите, памтам, само ми рекоа вака, си имала голема среќа, пршенот отишол што отишол, нервите не се повредени, така да нема да останам парализирана во долниот дел на телото.
и ме загипсира. Значи, од вратот до доле, скрос. И напиша на него да го извадам на 13 ноември. Тоа се 3 месеци. И мене ме фати некоја паника и се тресам целата и вадете го и готово. И мора луѓето да го извадат гипсот и после кога се смири, валјда ми даде нешто, инекција или било што, ми ставија друг. И ми го ставија тој гипс вака на 2 рачки, тука под бишка, право стоиш и виткаат со тие гипсани завои. И 3 месеци го носев. И ја во гимназија кога завршив, после мислам тоа после тоа беше. Дека немаше работа, тоа време беше криза за работа, ме вработија во школите осмолетки во селата, Градиште и Кшиње. Прво во Градиште бев 1 година, па во Кшиње. Професорка по што? Наставник. Тоа време од војната останале многу деца, немаат завршена осмолетка. И мора да им дадат тоа барем основно образование, тогаш се водеше грижа. Да, и ние со гимназија, значи немав ја педагошка или учителска школа, него доваѓа учители од Бугарија, од Србија, од кај доваѓа и нас не ставија, мене на пример ме ставија да работам. Нада Шандева, знам се, сеќавам на нејзе, имаше многу што, али на нејзе највише, колешка ми беше, и ги учевме децата. Прво бе во Градиште, па се направи нова школа во Кшиње, која сега за жал е затвор. Да, затвор е сега. Иначе и таму убави моменти. Прва година кога работев не бев мажена, а втората година кога работев веќе бев мажена и Љубиша, синот што го имам родено, беше со мене го носев или го донасав кај мајка ми, па го носев, мажот ми во Скопје работи, не може да доваѓа и така. Значи, сум била и наставник. После тоа дојде период кога ни рекоа дека треба да завршиме педагошка, да учиме. А ја место на педагошка се запишав на медицина, стоматологија и мажот ми, пошто се прозиваше Спасовски, отишол таму на факултетот, 1 година бев, слушав све тоа, од љубомора ли, од што, не ми беше тогаш маж, уште ми беше дечко. И отишол ме отпишал од факултетот и така да се омажив. А ваш супруг е од Скопје? Од Скопје, ама он е потеклото ми од мажот ми е во Винце роден и тие се кумановско потекло. А после се преселиле во Студена Бара. После тоа дошле многу одамна, 50-та година дошле во Скопје. И тука купиле куќа, па после направиле куќа, така да 64-та година ја веќе бев мажена. Мислиш, ние се запознавате у Скопје, така ли? Да, во Скопје на факултет кога бев, да. На факултет се запознале и после минае брак и така. Да. Битно да ни кажеш, после тој несреќу, где што се све добро завршило, имала ли сестра поново да рипаш? Прво, ме донесоа со авион од Загреб. Немав страв, летавме, викам, кај Бугарија ме однесовте, не, они овдека. Па Кипе ме чекаше со джип, ме донесе кај моите, ама да немаат они да не се испашат од мене дека сум загипсирана. И викам, ај удрете во мене, кога удри чедо или татко ми, кој беше мајка ми, и се фрапираа тврдо, удират у гипс. И после тоа, нели на факултет кога бев, и ме викна да ме аероклубот, мислам, у Скопје, организираше да дадам едно интервју, дали ќе продолжам да скокам. Да. И тоа беше радио, знам во една кабина ме ставија, затворија све тоа и само дават знак да почнеш да зборуваш и тогаш кажав дека ќе скокам. Ама после брачни обавези не. И немаш време. Не, реков дека нема да скокам и така. Плюс тоа стравот од ова паѓање. Да. Кога се одржувале тие такмичења на Аџитепе, од Скопје сум ги донесувала и децата и сум ги качувала да се возат во авион. Ама не сум сакала моите деца, например, да бидат падобранци. Не знам зошто. Значи, не сум имала желба да ги правам падобранци или пилоти или било што. Одека Стоја пишува дека сте били и у Вршац. Како не во Вршац? Ама тие се тренинг центри. Струмица беше, Битола, Скопје. Скопје аеродром што го вика, тоа беше аеродром. Таму сме скокале со падобран. А наша Аџитепе? Наша Аџитепе било аеродром исто. Вршац е бија. Вршац голем центар беше, југословенски центар. И од сите места доваѓале тука и сме имале обука. Секако појдеш Аџитепе, исти ти е као тоа?
Така е? Да, А мислам, стојат ли тие хангари, тие работи таму што па беа не сум порано? био одамна, али у свак случај тоа е идеално место било за скокови, за припреме и све. Мислам, кој е големо е по површина. Голема површина, како не, Да. огромна. И мислам дека и тука повеќе сум скокала, ама у Вршац највише и у Струмица. И сега Нада Ицева, одек се спомиња ваша колешка Падобранка, Да. она е била многу голем Она е била постара од мене, и многу Она исто има долго време резултати била... големи. Да. Големи резултати имаше и беше наставник Да. во аероклубот Скопје. Она од Во Скопје. Од Скопје е она, да. Она е родена од Павлешенци или од тие места Свети Николски. Да. Од таму потекнува, ама у Скопје не знам по која логика живеела и се бавела со падобранство. Она е постара пуно од вас или Постара е, како не? Па едно 10-15 години, можда или 20 е постара од мене. Она почина од срце. Тешко е кога скокаш, реагира организмот. Колку да си храбар, си има внатрешна Се кажи ми реакција. што е разлика кога си на висина 800 метра, ти кажа на 5.1 метра е многу студено, Ладно, да. а на 800 метра е другачи. Па ништо не на 800. Например, ние од 1000 ќе скокаме и ќе одиме слободно паѓање до едно 600 метара и мораш да го отвориш падобранот. Не можеш да дозволиш да идеш на 400-300, па не дај Боже не се отвори, треснуваш од земја. Значи, скокаш од тоа и си гледаш колку време имаш паѓање. 50 метра во секунда се паѓа. Овој кога збориш, мене ме потсеќа што сум читаја еден членак за онај чувена стюардеса Вуловиќ. А, да. Што и се... Неверојатно како е таа жена преживела од 10.1 метра или висину. Да, била во реп на авионот и така се спасила. Аха. Во репот била. А авионот кој паѓа, моторите влечат доле. Добро. И авионот иде вака. И удира у земја, се распаѓа, опашот останува. Она као на некој големо дрво и тој ударила среќа, облажила га удар. Да. А мене две другарчиња од у Вршац, едно ми погина у Загреб. Тој у Вршац како скокна, падобранот му го прекри репот, опашот на авионот, падобранот. И сега пилотот се бореше да го откачи, не успеа. И како одеше авионот, пикира, нели, сака да го спаси, не може. Пилотот виде не бива и излезе, отвори падобран, се спаси, а авионот како леташе доле, детето по него со падобранот, зари у земја и на место умре. А у Загреб па беше друго. У Загреб како скокна, така падна доле. Што се случи со тој човек, не знам. Со тоа Колку е дете. битно припрема да се веројатно сте имали некој детаљну припрему на цел падобран за свите ситуации да не се деси нешто лошо. Сами ги пакувавме. Пакувањето е многу важно на падобранот. Треба правилно да се спакува. Тоа има многу тие жици, како се викаат, оние јажиња што се, Да, многу што го има- држат многу падобранот, процедури да. има. И треба правилно све да се спакува. Ако не го спакуваш правилно, може да настрадаш. Може би и мојот не бил добро спакуван, па ете тоа се случило. Не можам да кажам, ја не сум вино. А кога го отворав, тоа заборавив да кажам, нели имам и резервен падобран. Тој напред што се носи. И го отворив него, али вајда некој страф, нешто пак надвладеало над мене, како го отворив раката таму, а ние треба да го фатиме, значи со ова рука да го држам, да отворам и да го фрлам подалеку од мене. А јас сум го пуштила доле, тој меѓу нозе, ме заплетка целата, и резервниот. Значи ни резервниот не ми се отвори. И така си паднав доле. Више, ја и тоа е резервен падобран, чизми, одело, комплет, како Дали војник. памтиш у Куманово дека кој ти е највише учија за падобранство? Бранко, Аки, Ибраимовски, Ачковски беше, он си доваѓаше, идеше, али и Нада Ицева доваѓаше од Скопје. Валјда они прво ни држеле предавања, а на другите падобранци ја имињата не им ги знам. После мене имаше уште една женска, не знам, Данче ја знае која е, не знам како се вика. Ја еднаш ја видов, ама не воспоставив контакти. Во аероклубот у Скопје одев неколку пати вака, ама па и прекинав и таму да одам, така да не знам. А иначе имаше наставници, имаше деца после мене доста.
Работеше аероклубот доста, не знам сега зошто е... Дали си ти работала во Скопје, продолжила си да ги учиш деца као Во Скопје, као тренер, као... во Скопје прво кога веќе не можев да работам во школа како наставник, требаше да одам на педагошка. Па после тоа нели ова што се случи со прекинување на факултетот, немаше пак вработување и бев во завод и тие од заводот организира не пратија во странство. И така да отидовме во Германија, во Вилхелмсхафен град, тоа е блиску Хамбург, на Северно море, во една фабрика, тогаш се организираше вработување по странство. Не знам, вие не се сеќавате, вие сте млади. Да, тоа бе период кога масовно се ишло 69-та, 68-та, 69-та, 70-та, 70-та. Немачка ги отвара границата и иде луѓе. Да, и нас не пратија, така да ја и мажот ми и двете деца ги носевме, а третото ми се роди таму. И тој има име Вилхелм по градот. Ти живиш во Германија колку 3-4 години? Да, толку. Мама мажот ми не сакаше да остане. Ја го молев да останеме, он не сакаше. Мајка му била дома сама, дома и така се вративме, макар да ја сакав да останеме. Он работеше во една германски се вика Гизерај, фабрика за он беше добар швајсер. Значи работење на метал, стругање тоа, металостругар како бил и швајсер. Ама ноќе повише работеше. И викам, ти ќе работиш ноќе, јас дење во текстилна фабрика работев. Викам, и децата ќе бидат со тебе, ќе има некој со нив, да останеме. Не, и се вративме. Изгрешивме. Тој се разболе на 56 години од карцином на етра, ама не од пиење, него се појави хепатит С тоа време. Сега е актуелен, го знаеме, а тој хепатит С е подмолен, значи не покажува никакви знаци на жолтило, не знаеш, а тоа работи во тебе со години, може од зап вадење, само директно крв со крв тоа се добива. И тоа делувало и кога го заболело едно место, го пунктира и испадна дека е карцином на етра. И една година после тоа си почина. Така да ја од 56 години сум вдовица. Он 56 и ја тука имав и тоа вдовица сум од тогаш. Колку ти падна тешко кога си била фамилиарна жена, подобранство фалило ли ти пуно? Како не ми фалело и стално си пратев. И колку пати ќе одам на лекар на кардиологија, ќе сретам Нада Ицева, ме потсеќа на тие работи. Ме молеше да идеме у Охрид да скокаме, ти кажува вчера, некни кога се слушнавме. И ја пошто решив да не идам, ја не можам со повреда на кичма да скокам. И така, ми фалело, ама се помири со тоа, нема што, не можеш со сила нешто да направиш кога не била годините. Имала си желба да отидеш во Џитепе, да малку да прошетнеш, да се подсетиш? Со седецата, нели ви кажував, со седецата сме биле, кога ќе се организира некое такмиче или некоја прослава, годишница, одам и јас со нив, со децата сум ги водела со мене, или ги возе во авион и така. Сега не знам што друго. Сега моментално од деца нема подобранство, ти кажа, од унуци има ли барем некој? Не. Внуците ми се веќе возрастни, ама не изразиле желба. Тие војници не отидоа, па ќе скокат од авион, падобранци. Тие војската е укина, и мене многу ми е криво за тоа што е укина војската. Голема, ја као падобранка сум била дисциплинирана. Значи, стануваш во 6, правиш физкултура, одиш на доручак и рано са бајле не возат на аеродром. Тој џабе не викав војска е школа живота. Па и падобранството, мислам воздухопловството исто. Дисциплина, ред, поштовање. Да. Ако сгрешиш, ќе те терат, вршат, тоа ми текнува. Ако сгрешиш, ќе те терат да скубеш трева, казна. Или над Вршац има едно брдо, го викат Вршачко брдо, горе има една куќичка и ќе те терат да се качуваш по тоа брдо до куќичката горе. Таму има човек, знае зошто си пратен. Ја не сум се качувала, ама има се качувале. Као казна, добиваш да се качуваш. Излаз у град нема, си има павилјони, мислам си има зграда за спиење, за јадење, обезбедено, све убаво. Доваѓале и од странство да скока тука. Тоа беше меѓународен тренинг центар Вршац.
И оно е многу битно што го збориме стално, некако деца се повеќе пред компјутери, физичка Моите нонстоп активност нема, е многу нема, слаба. Да. И тоа е работа која мора у корен да се менја. Не бе, тоа седи на столица. Па и само тоа телефоните и компјутерите и Ти тоа. твои унуци караш ли ги за Па телефон? како не ги карам, стално сме на ратна нога. Син ми многу се разбира од таа е техника и он у Франција е. Значи, таму он е живе. роден у Германија, а отиде се ожени во Франција, има и 3 дечиња таму. Не се дечиња, тој има 72 години, 52 години, а има син 30 години, ќерка има 27-8 и најмалиот му е 25, така некако Значи тука. он живи таму одамна. Да, фамилија има, таму се ожени, у Франција, и си има дечиња и таму е. Фактички не се враќа овдека више, да. Не знам што не чека, како што е време во лошо сега, што знаеш што ќе биде утре. Дали сматраш дека денеска у Македонија подобранство, како да кажу, не е интересантно више? Нема. Не знам Скопје како работи, дали има нешто. Мислам, едричарството позастапено е од подобранството. Така е. Не знам како е ситуација, ама како што гледам, тешко, нема ни такмичења, нема. Он не не се викав организира не е атрактивен спорт, а оно беше А атрактивен. зашто не е атрактивен? Да се гледа куде подобранци пада. Интересно е за публику, како појава. Па публика ќе видиш доваѓала човека. порано на аеродрома, сега нема. Убаво кажамо, тоа се многу храбри луѓе. Свак не може да биде подобранец, тоа е дефинитивно. И ја би се каја, например, да има што повеќе такви направи низ целу Македонија. Нема ништо сега, нема ништо, порано имаше, ама чим се запустило испумреа тие Ентузијасти. старите, ние што бевме, сега другите, младите, друго гледат, не гледат спорт. Не се занимаваат со спорт. Можда има некои потеретани по едно друго, али не идат у природа. Да скокат. Ти премалку спомна, криво ти што е укината војска. Тоа е Тоа треба најтрагично. да се размислува да се врати војни рок. Јас сум за тоа. Таму, например, син ми, кога дојде од војска, тој знаеше сам да си намести кревет, да си среди алишта, да биде педантен. Значи, а додека внуците само од еден кревет на друг, Да. ги префрлат алиштата, кој му треба зима другото, не знаеш кој е перено, ни кој не е. Значи, нема никаква дисциплина. Цел ден се спие, а кога има слободно време спиење, ноќе шетаат и тоа е. И цел ден си игра компјутери. На компјутери, да. А Бог знае што работат на компјутерите, дали учат нешто паметно, позитивно или негативно. Не знаеш, во нивните соби не можеш да им се мешаш. Сега би сте јуш увек голема фамилија, брат, чедо, сестра, Данче. Данче. Видувате ли се стално, посетувате ли се, Да. правите ли некои средбе? Средби, кога ќе дојдам на годишници од матура, се сретнуваме со колегите што сум учела и Данче стално ја водев со мене. Имаше, не знам дали ги понесе, имаше и слики кај што сме сликани. Доваѓам, еве вака као сега, кога е подобро време, зашто сега више сум стара, не можам да скршен кол, малку нестабилна во одење, така да не можам често, али по 2-3 пати во годината доваѓам. Чим ќе дојдам овдека, ќе идам и кај брат ми, ќе го видиме, така да комуницираме. Да, контакти си постои. Контакти си постојат, да. Едната ми почина, тоа е. Кажи ми, ти си, кажамо, една најболја спортистка у Куманово, конкретно за подобранство. Што ти на тебе спорт даја? Еве, преку тој спорт ти си се изградила у здраво личност. Да. Сега сум, се чудат, права, исправена, као внук ми што вика, абе, другарите негови ќе дојдат, ќе седат и ги вика, бе, ова баба ти е? Па вика, знаеш и на нејзини години дека вака подгребавени едва ја одат, а ја одам исправено. Дали гипсот направил тоа да останам така исправена? Да. И спортот допринесува за човекот да биде Да. здрав. Бидно ли ти криво понекад кад гледаш дека што спомнamo физичка активност каде млади, за жал не е на високо ниво? Ама ја имам 80 години и ја секој сабајле вежбам. Прво, едно време вежбав у дневна, ке си постелам нешто, зашто кога идам на терапија ме научија на некои вежби. Заради ногата морам да се одржувам.
Иначе ќе атрофират мускулите. И сега пак не ладно кога беше, у кревет. Сите вежби што ги правев кога бев на терапија, си ги правам дома. Обавезно ги правам. И нагоре раце, и настрана, и вратот, и ноги, вака, свашта. Значи, сите вежби ги правам у кревет. Значи, и денеска тоа го правам. Ако не можеш да се движам. Иако си дугачко време у Скопје, направила си фамилију, мислим, формирала си фамилију, Да. Куманово фали ти некату посвес? Абе, ми фали, ама не можам да доваѓам стално да бидам тука. Неќе сестра ми да ме чува, ја викам, Ти ајде. сега си кумановка или скопјанка? Скопјанка од Куманово. Скопјанка од Куманово. Ја би се кај да те прашам, еве, да упутиш еден апел за млади генерација. Тој ги сви прашуju гости, еве тебе ќе те прашам. Малку повише сви викал, повише надвор, у природу, Да. а помалку И со дома. спорт бавење. А помалку дома. Да. Тоа им го препорачувам на сите, гледајќи од мене почнувајќи, дека тој се вика од 10 години сум по спортот до сега, да речеме. Едно време кога работев, тоа не кажав дека работев во кисела вода, не знам дали кажав. во Во собрание на општина Кисела вода. И пешачење тоа време немаше многу автобуси, гужва по автобуси, колку пати пешки ќе одам, не ми представувало проблем, ама сега годините не. Али младите можат тоа да го прават. А они сите или со автобус кидат, или со кола, Или со дома такси. ќе седат, или со такси. Со такси? Да. Мене, јас сум највише мразела кога ќе видам керка ми ќе иде на работа со такси. Абе, оди со автобус. Со такси ќе се качи на медицинска сестра, во болница работа. Иако имаш 80 години, кажи ми како ти проваѓа пензионерски донови, како ти е агенда? Не сум активна никаде. Ме молеа во тие пензионерски домови, одат пензионерите по градови низ Македонија, по цркви, горе-доле. Ја не знам, нешто се случи, сум станала домашно животно. Што да кажам? Гледаш телевизор дома? Гледам телевизија, нешто ќе готвам, нешто ќе зачистам, помагам на деца. Тоа не идам никаде. Имам другарки од мало, ќе ми доваѓат на кафе, ќе отидам ја кај нив, па сега у последно време имаме двор, куќа приватна и двор имаме, летниковец и така ќе викам доваѓате кај мене, ќе си седиме надвор како сега што сме седнале, ќе пиеме кафе, јас слабо одам на 8 спрат на пример да се качам. Дека не можам ради ногава, али можам, али не одам. Значи повеќе сакам дома да сум. Син ми ме тера, ај на одмор. Ај ваму у Грчка, ај ваму, ај онаму. Не и не и не. Не јад. Еве да во прилику да го поздравиме твојега сина. Како се вика он? Љубиша. Љубиша, негова супруга? Марина. Марина и унуци, сви да ги спомнеме. Мартин и Филип. Ете. На Вили му се исто македонски имиња имате или православни. Иван, Викторија и Владимир. Добро. Ако се у Франција родени. А од ќерката Стефани и Јована. Она ќерка каде живе? У Скопје живее у Карпуш. Добро. Да не ги испуштимо, после ќе Да, се ќе се љути. љутат, да. Баба све кажа за њума, а унуци не ги спомна. Унуци тие и правнуче имам, Петар. Нека живи здрави. Внуката од ќерка ми отиде во Белгија. Мажот имаше фирма за компјутери и го праќа у Брисел, фирмата и таму имала валјда фирма и одеше и доваѓаше, сега ги повлече и внуката и детето. Си ги повлече и сега се во Брисел, во Белгија. Се сакам да те прашам, една порука за млади луѓе од Куманово кои сакаат да се занимаваат с подобранство. Што е клучно? Да имат волја. Друго што треба да имаш волја, а сега страв и не страв, тоа не знам, тоа отпосле доваѓа. Да имат волја да се зачнат, па ќе видат после како ќе се одвиват И работите. да не се плашив. Да не се плашат нормално. Да. Сега има страв. Не викам дека не. Првите 5 скока, нормално дека малку се плашиш, али отпосле те пуштат сам, па мораш да се бориш за живот. Значи ќе се ослободиш. А колку е убаво да скокаш и да гледаш доле ниви, ченки, не знам разни работи, планини, езера, реки. А што е разлика? Еве гледам и Палаграјде.
Тоа е исто опасно, али не е како подобранство. Параглайдер не знам, ја Да. не сум го тоа пробувала, И- тоа после мене бидна. И едриличарство исто, може да кажеме, не е толку опасно како подобранство. Едриличарството, не знам, они си знаат. Не сум се возела во едрилица, а јас само со подобранство се бавев. А едриличарите мора и подобранство да имат обука за подобранство. И младите нека се пријават, ама нема, треба некој да отвори школа, да биде активна, да ги стимулира, да направи нешто, како тие, генерацијата мене што ме стимулирала, да ги направи и нив така да ги стимулира. Да, најважно од све млади се бави со спорт, тоа е најбитно. Било Да, кој спорт тоа да, е тоа да. многу важно за свакого младого човека. Па не знам, кумановци можда се поактивни од скопјаните. Да. Мислам дека е. А? Па, биде, Куманово има успешни спортисти и ви знаете, ти си една од тие, ми имamo 3 олимпица, Русевски, Реджеповски, да. Бране Јовановски. Е. Ми сме еден од најспортски градови во Македонија. Да. Тоа е, тие су податци. Али интересно е, една случка да кажам, нели син ми у Франција, неколку пати сум била кај него. И кога требаше во авион да влезам, толку имам страв, кога сум скокала, немам никаков страв. А сега седам и размислувам во тоа надвор, у холот, кога ќе искочиш на аеродром на писта и се качуваш по едни скали. Се тресам целата, влегов во авионот и што да ти кажам, срце лупа ќе експлодира. И ја викнам стюардесата, дај нешто да се напијам, умрев од страв. А зошто е стравот? Па како ја сега у авион, а да немам падобран на мене, главен и резервен, ако се случи нешто, како ја ќе се спасам? Абе, глупава мисла. А сите се без падобран, а ја сега како без падобран во авионот? Значи, толкав страв. Ај сега, кажи ми го тоа. Се кажи ми, дали е истина или не, слушаја сам, кај се качите авион, кој се многу плаши пред скок да вали му апчики за смирување? Не, мене водичка побарав јас и цело време додека се возев до Париз, поред прозор, убавина гледаш доле, додека е ниско лети авион. Не збору за подобранство, кај сте се спуштале, не. Да ви дадат таблета или нешто? Не. Никакви таблети, ништо. Седиме околу 15 души во авионот и само еден по еден. И си давате подршка, викаш, ајде, идеме. Ајде, иде поред, иде и тоа како оди, дури немаш време ни да размислуваш, скокаш, едноставно и готово. Некакве таблети, таман тоа е дрога, не ќе не дрогираат. Не, тоа време немало, сега не знам. Стоја фалади што беше гостинка, скоро еден сат зборимо. Мило ми и на мене што бев Ово ти е прво интервју за телевизија што си дала после колку години? Па, земјотресот кога после повреда моја 63-та година, тогаш на радио, немаше телевизија тогаш. Тогаш се формираше телевизија. А у телевизија не си била нигде до сега? Не. Ово е прво интервју, да. Плюс Кумановско телевизија. Ви благодарам многу. И да на крај да те прашам, кога би се кала во прилику посебно да поздравиш свем твоју фамилију? Цела моја фамилија, сите кумановци кои ме познава, ќе ме препознаат, ќе се сетат на мене. Од Аероклуб Доне Божинов. Од Аероклуб Доне Божинов, така. Да. Мислам, моја генерација можда постари од мене се сеќават на мене, јас сум била позната во Куманово. Да. Макар да ја поретко, дека не доваѓам, изгубив контакти. Не познавам, едино ужа фамилија моја, а иначе... Ево да направиме одну иницијативу од Аероклуб Доне Божинов, кои са још увек, што викам, на ноге, да направите едну средба за да се подружите и да се подсетите на мој не знам моменти. кој има останато уште. Прашамо, па ќе ве информираме. Па добро. Фала ти што беше гостинка. Благодарам и јас. И посакувам ви убави пензионерски денови. Фала, многу благодарам. Тоа беше наша легендарна подобранка Стоја Спасовска. Толку за денеска, поздрав од Куманово, спа и све најбоље.